Така е, драги мои, прекрасни гости во овој дел од Здраво Македонија, секој професионалец во својата област. Како што предмалку слушнавте, првиот мој гостин е господинот Павле Арсовски, генерал мајор, кој што после 33 години посветена работа во Арама, конечно оди во пензија, заслужено. Добро утро за вас и добре ни дојдовте. Добро утро до вас и до вашите гледачи. Благодарам за поканата и благодарам за интересот за војничката професија. Секако, вакви гости секогаш се добре дојдени во Здраво Македонија, да раскажеме една животна приказна, 33 години воопшто не се малку, да бидете на некој начин предадени и целосно посветени на армијата на Република Македонија, една професија која што секако заслужува почит. И ќе се обидеме да ве навратиме на самите почетоци, па ете да раскажеме што се случуваше овие 33 години. Можеме со вас да зборуваме повеќе од 2 часа, но времето ни е тоа што ни е, 20-тина минути, но мислам дека ќе биде сосема доволно за да ги кажеме главните работи и главните поенти. Ќе ве навратам наназад, уште на вашите почетоци, каде што сте завршиле воена гимназија во Загреб. Потоа заминувате за Белград, за Задар и така натаму и така натаму, но да не сгрешам јас нешто во годините, предлагам вие да го кажете сето тоа. Благодарам. Животот е непредвидлив, така и во мојот случај. Јас сум роден гостивачанец од Македонија. Во 70-тите години, кога беше еден голем бран на печалбарство за Австралија, моите се подготвуваа за Австралија. Но животот не донесе во Хрватска, така да јас детството го поминав во Хрватска, близко до Загреб. И имајќи повеќе желби за идна професија, таа некоја прва важна одлука во животот, помеѓу архитектурата, ликовната уметност и армиската професија, првиот повик, првиот конкурс дојде од Загреб, се пријави во една голема конкуренција во тоа време. По 20 и нешто деца конкурираа за едно место. Бев примен во воената гимназија во Загреб. Така да таму ги поминав детските, младешките години. Еден прекрасен град, прекрасна култура, уметност и така натаму. И потоа, следствено на тоа, во Белград, воена академија, со последната година повторно во Хрватска во Задар, смер артилерија. Така да војник сум од мојата 14-та година. Така. Првата служба, како и што беше пракса во Југославија, тие од југот на државата одат на север, и јас завршив во Словенија. Так. Меѓутоа, тоа кратко траеше до почетокот на граѓанската војна во Словенија, која што ја искусив од прва рака, и потоа морав да донесам уште една важна одлука во животот, веројатно трета, втората беше да изберам партнер, сопруга. Така. И, што исто така многу важно. Да. Имајќи повеќе опции да останам во Словенија, да останам во ЈНА, да се вратам во Хрватска кај родителите, јас ја донесов веројатно третата најважна одлука, да се вратам кон корените, да се вратам во Македонија. Така е. И тука бев долго време и невработен. Фактички тоа беа едни опасни, турбулентни времења, ЈНА се уште беше во држава и така. Идејата за македонска армија дури беше идеја. Не беше ни на повидок, но ја имав таа прилика да бидам еден од првите офицери вратени од ЈНА, евидентирани во тогашниот секретаријат за народна републички секретаријат за народна одбрана. И ја чекам мојата шанса. Бев подготвен да работам било што друго да овозможам екзистенција на моето семејство, но на 28 март 92 се крена македонското знаме пред зградата на денешниот генерал штаб и министерство. И јас неколку дена подосна веќе бев во касарна Винден, подготвувајќи се за првата генерација македонски регрути. Така, во самостојна Република Македонија. Тоа е многу важен период од нашата земја. Сето тоа, вие сте го искусиле од прва рака што се вели, сте имале нели значено место во сето тоа. Какво беше чувството? Го паметите ли? Кога ќе се навратите, можете ли да го почувствувате тоа истото што тогаш сте го почувствувале? Да, секако тоа беше еден голем патриотски набој. Армијата стартуваше со многу неповолни услови, немајќи доволно материјални средства, но еден добро школуван кадар, офицери и подофицери, со голем патриотски набој и патриотски набој меѓу македонската младина, која што се одзва да биде прва генерација регрути во самостојна Македонија, во собствена армија. Так. Беа тоа, да кажем така, возбудливи години,
А и јас и мојата кариера растеме, како што растеше и армијата првиот ден до пред некоја недела. Так, од Скопје, да кажеме, првата должност во Скопје, понатаму во Тетово, ги поминав сите командирски командни должности. Армијата е добра и препознатлива по тоа што има јасен систем на хиерархија. Се почнува од полесното кон потешкото, од поедноставното кон посложеното, така да имав прилика и шанса да работам на разни позиции, да се каже сите командни позиции во армијата и да учам од одлични ментори, предпоставени кои што препознаа во мене потенцијал и ме водеа низ кариерата. Така, е сега што е клучно за да се примене од една позиција на друга, предпоставувам тука професионалноста, посветеноста, може би годините поминати, како оди сето тоа, кои се условите кои што треба да се исполнат? Армијата е карактеристична професија, секоја е професија тешка и носи своји одговорности и ризици. Армијата е посебна во многу нешта. Прво е чувството на патриотизам и посветеност кон татковината. Се полага заклетва, дури со живот да се брани државата. И таа е една, да кажем така, благородна професија. Исто така е професија каде што имате многу отсутство од работа, многу жртва од припадниците. Многу е ризична, затоа што ние работиме со оружје, со борбени системи, со експлозиви. Војниците ги учиме на вештини кои што не се карактеристични во цивилниот живот, на бојното поле, вештини од ракување со оружје, од алпинизам, нуркање, падобранство, блиска борба. Оружјето е секогаш наполнето и треба да се има голема вештина, но и голема доверба на тој што стои покрај вас. Тоа е едно другарство кое што е по-различно од цивилното другарство, тоа е оно што германците го викаат камарад, војнички другар, доверба, еден кон друг, затоа што животот зависи и од вас, ама и од тој до вас. Добра е професија во смисла да има јасна хиерархија. Точно се знае субординација, кој е одговорен, кој издава наредби, кој извршува. Во војската секогаш можете да лоцирате, ако нешто не оди како треба, каде е одговорноста. Так, се знае кој што треба да прави, ако нешто не се направи. Так, кои се так, последиците так, одговорности так, и така натаму. Но нашата армија е организација во која што работат прекрасни луѓе, многу посветени, кои што многу даваат на државата. И јас имав задоволство да работам со, навистина, прекрасни соработници и подчинети. Како и во живота, така и во армијата, никогаш не е ништо идеално. Секогаш ви недостасуваат ресурси. Може би ги немате најдобрите луѓе во моментот, но секој успешен командант и генерал мора од сите луѓе да го извлече најдоброто. Врз основа на карактеристиките, афинитетите и така натаму. Така да е една тешка, но благородна и убава професија. Убава професија, така е. Оно што исто така мораме да го споменаме е конфликтот во 2001 година, кој што го почувствувавте исто така на ваша кожа. Еден тежок период за нашата земја, за нашиот народ. Што се случуваше? На која позиција бевте тогаш? Војната ме пресретна на командна позиција. Ве направили посилен на некој начин? Па, веројатно, да. Бев командант на батальон. Таа единица после прерасна во голема батальонска борбена група. Бев ангажиран од првиот ден од Тетовското кале до следната година. Некои 13 месеци поминав на ратиште. Не ви навлегувало тоа, ти е комплексна тема. Како се одвиваше, зашто и кои се резултатите, но сметам дека армијата одговори на предизвикот онака како што треба. Тоа започна со некакви терористички акции уште 2 години порано, па премина во бунтовништво и ние бевме како држава доведени на рабна граѓанска војна. Така да, кога се заврши во еден критичен момент. Тешки години и големо искуство за секој што учествувал, сега кога гледам од оваа дистанца, остануваат многу работи, спомени, жал за загинатите. Така, за жал и почина и ранетите, и инвалидите.
И останува едно пријателство со луѓе кои што поминале низ мојата единица, а ги има најлјадници од цела Македонија, од сите градови, низ резервниот состав кој што беа заедно со мене на тие позиции. Така. Вие имате добиено и многу награди, многу признанија, ќе ги споменеме златна, сребрена, брунзена значка, нарама, плакета и така натаму, што се уште не. Вие ќе ги кажете сите, јас не сакам ништо да испуштам, сигурно ви значат многу, нели? Иако вие сте си свесни за својата работа, но многу е убаво кога и некој од другата страна ќе ви оддаде признание за тоа што вие го правите и буквално го жртвувате својот живот. Па секој командант, секој генерал е толку успешен или неуспешен колку што се неговите починати, неговите војници. Војската се базира на одредени принципи, на еден морален кодекс на однесување и наградите, признанијата се нешто што војникот многу го почитува. Може би не некакви награди финансиски или какви други, војникот ја сака униформата, а униформата доаѓа со одредени ознаки, ние во хералдиката го кажуваме тоа регали. И нормално е да секој после толку години, не само јас и многу мои колеги, имаат добивано и добиваат признание, војнички признание. Тие признанија беа воведени негде во 2012 година и од тогаш до сега редовно се додуваат на сите. Така да и јас после толку години имав чест да ги добивам сите тие награди, признанија и така. Так. А за ваква професија треба и психолошки да сте јаки како личности. Не секој може, не секој треба да биде дел од армијата. Што велите за тој момент? Каква била ситуацијата некогаш сега? Дали има некаква промена околу тоа? Како да ги поттикнеме младите кои што сакаат да го работат ова, нели? Ете, еден ваш совет или едно ваше гледање на работите, бидејќи 33 години воопшто не се малку. Сте виделе многу работи. Па војничката професија побарува прво одредени предиспозиции. Тие не се толку важни или преовладуваат, но треба да има одредени предиспозиции. Потоа се базира врз основа на образованието, на учењето, на искуството, затоа што рековме од поедноставно кон потешко, и цела кариера е учење. Така. Мора да се проучува тоа што е актуелно. Генерации на војување се менуваат. Сега гледаме војна на европскиот контингент, некои нови работи. Треба да се проучува војната историја, да се проучуваат војни, битки, војсководци, успешни. Значи, е кариера која што побарува многу учење, многу искуство и секако многу жртва. Так. Секако на почетокот на се ова е предиспозиција. Значи, желба да се носи униформа, да се држи оружје во рака и да се брани државата. А држава, секоја територија без собствени вооружени сили не може да се нарече држава. Држава, така. А кога веќе го споменавте образованието, кое што исто така е важно, ќе напоменам дека во 2016 година ги завршувате магистерските студии на Институтот за национална историја при УКИМ и се стекнувате со титула магистер по воена историја, а во 2021 година се стекнувате и со титулата доктор на науки на истиот институт. Пракса е во западни развиени армии да офицерите покрај војничкото образование, кое е задолжително, како командно-штабна академија негде во средината на кариерата и генералската школа, која што е предуслов да некој воопшто биде поставен за позиција генерал, да луѓето продолжат со своето образование и во цивилниот живот. Па така и јас, пошто сум пасиониран историчар, особено војната историја ме интересира, решив да одвојам дел од моето слободно време во цивилно образование и магистрирав и докторирав на Институтот за национална историја во делот на воена историја, проучувајќи ја пред се македонската понова воена историја. Тоа е одредена сатисфакција за мене лично, не влијае на кариерата, војничката кариера, но е нешто што ме исполнува дополнително како личност. Да. Исто така ви исполнува и спортот, лековната и драмска уметност, нешто ова се информации кои што можат сите нели да ги најдат на интернет во денешно време, ако го користиме нели интернетот за добри цели, опера и балет, како што споменавте ја проучувате војната историја, класичната литература, хералдиката. Е тука би сакала малку повеќе да се задржиме затоа што досега барем јас мислам дека не сум имала можност со некој да разговарам на ова
патема. Па, да, имам навистина голем број на, на паси и на хобија. Покрај историјата тука е и спортот, и, и автомобилизмот. Војничкиот живот е начин на живот. Војникувањето е начин на живот. Ние спортуваме од најмали години и тоа ни станува дел од секојдневниот живот. Уметноста од најрани години, од Загреб, продолжи и понатаму. Со сопругата сме големи љубители и на драмската уметност, на операта, на балетот и сме чести гости во тие институции. Поздрав во овој момент и до сопругата, која што исто така е новинар. Благодарам. И верувам дека не следи во овој момент. Секако поздрав до целото ваше семејство. Благодарам. Но хералдиката е една област која што не е толку развиена во Македонија, но јас имав чест да бидам дел од тој тим, заедно со Јован Јоновски, господинот кој што е веројатно најголем авторитет по однос на хералдиката, по однос на грбословството во државата и во регионот, и со Иван Нацески од Куманово. Јас сум секретар на тоа здружение, со титула Хералд Еригонски, и ние се бавиме со проучување на грбови во Европа, во светот, во Македонија. А тоа моје искуство го применив успешно и во армијата, работејќи заедно со други луѓе, мои колеги, на првата уредба за униформи, обележија. Браво. Она што денеска изгледа македонската воена униформа и незините регали и незините обележија, се во голем дел некакви корени од, браво, тоа, од таа хералдика. Така. Малку порано во пензија, од за разлика нели од луѓето кои што работат друга професија, но сето тоа си има свој предности, затоа што сега може би ќе правите некои работи за кои што не сте имале толку време. 53 години имате сега? 55. 55 се извинувам. Одлично време да се посветите малку повеќе на сите оние работи, како што кажав, за кои што може би не сте имале доволно време изминатите години. Каков е планот да се поминуваат пензионерските денови? Прва работа е да се посветам на семејството. Так. Годините кои што сум ги поминал одсутен од дома, била секогаш натоварен на сопругата и секое војничко семејство, семејството, так, сопругата, партнерот, партнерката го носат товарот на тој што е одсутен. И сите кредити и чест кон нив. Така да ќе се посветам прво на семејството, на читање на добри книги. Браво. Малку ќе одморам, ќе уживам во слободата, но потоа ќе размислувам за иден ангажман, затоа што сметам дека човек со во релативно млади години, со толку искуство и знаење, може за Македонија, за општеството да придонесе на било кој начин. Дали е тоа во делот на економијата, дали е во невладениот сектор, или во некој друг сектор, така да секако ќе се ангажира. Така, сигурна сум дека ќе биде така и штета ќе биде да не продолжите, нели, да го пренесувате знењето кое што сте го стикнале изминатите 30 години, така што многу луѓе можат да научат од вас, многу млади генерации, се надевам дека ќе ги следат вашите стапки. Јас искрено уживав во разговорот, во сето она што ни го раскажавте за вашата професија, за вашиот ангажман и посветеност на нашата земја. Ви благодарам навистина што одвоивте време да дојдете. Ви благодарам за поканата, за интересот и се надевам дека и на вашите гледачи им беше барем малку интересно. Јас сум сигурна дека беше така, затоа што споменавме на почетокот една тема која што не толку често ја обработуваме во Здраво Македонија. Имавме можност да видиме и прекрасни фотографии од деновите кога сте работеле, па и некои приватни фотографии, така што верувам дека уште повеќе се запозна со тоа што сте вие. Ви благодарам уште еднаш.